Маријан Велјановски. Магдам, успешна приказна многу години. Сега сме 25-та, а од 2006. Значи, до година ќе имаме некој заокружување на јубилеј. Јубилеј 20 години. Само 20. Само 20. Доволно е, мислам доволно е. Не е доволно, тоа ќе продолжи оваа приказка уште. Веќе е тоа начин на живот кој што оживотворува и балансира на урбаното живење. И практично не само за вас како кумановци, туку и за цела Македонија со вашите учества на многубројни светски шампионати, каде што ја представивте Македонија во најубаво можно светло. Се сеќавам, Полска се уште зборува за вас, барем тие што го гледаат тоа фамозно 30-то светско првенство, каде што вие како шампиони на Македонија учествувавте на купот на шампионите на свет. Секоја чест за вашето обстојување, но да дојдеме, пак дигресија да направиме, да скокнеме на денешниот ден. Магдам куп на Гогомонт 2025, Кумановски клуб, а цела Македонија и соседството го носите понекогаш. Така е, така е. Магдам, ова е 17-ти куп поред. Од самото постоење, 2 купа само немаме направено, тоа во време на корона, и лани, поради технички услови, не успеавме да направиме, така да од ова година пак е. Бидејќи кај вас и природата на нештата ги компонира настаните. Секако, и секако. Може да се прескокне, што не значи дека има празнина во вашата активност. Во нашата активност дефинитивно празнина нема никаква, освен тој куп од лани што не го направивме, иначе учество во сите надпреварувања на ниво на Македонија под покровителство на Риболовната федерација, во сите имаме учествувано, али во ловење со пливка, на краб, за детска лига, рибарче, на сите, а ова година бевме и на Балканско првенство во Кој учествуваше во детската лига? Дечиња или? Дечиња, да. Со бела брада или? Не, дечиња. Не, а секоја чест на вашата активност, значи не почнавте вие од самиот почеток ги анимирате прво вашите дечиња, на роднините, пријателите, па потоа и од цело Куманово и Кумановска околина. Па огледно на начинот на живење во овој момент, како децата, што им е преокупација и занимација, ние гледаме што повеќе може да анимираме, да дојдат, да ги остават телефоните и да се... И риболовните трски да ги имаат, и рибите во нивните раци. Ки имаат реално вистинско доживување и на крај ќе мора и да ги извалкаат нивните раце, а не само да стиснат game over. Така е. Секоја чест анимација и на вашата верна би рекол и публика, од која што ги црпите членовите, како сега обстојувате, како клуб, како еден клуб што имал концесија, па нема концесија, а почнавте без концесија. И не сакавте едно време ни да земете концесија. Не сакавме да почнеме без концесија, како чисто спортски клуб кој ќе се занимава само со спортски риболов, па впловивме и во води на концесионери, бевме 6 години концесионери на Крива река 2 ревирот. После тоа ја збогативте тогаш чина многу пати со пастрамка. Па секоја година. И ден денеска таа пастрамка е присутна. Согласно концесионерниот договор, секоја година порибувавме колку што беше по самиот договор, и се уште се вадат некои примероци, остаток од тоа време. Трута Салмо Македоникус се уште ја има на Крива река. Вие сте позитивни виновници за таа работа. Секоја чест. Пред се за порибување секако, али мислам дека голем удел има и самото зачувување таа нашата риболовска служба беше на високо ниво, така да во тој период успеавме нешто да сочуваме. Ентузијасти бевте, бевме и порибувавте, чувавте, негувавте, по пропис се одвиваше. Сега останува малку и на мајка природа да ги зачува. Па како ова година што Чиња ја немаш. Водостојот беше катастрофален. Чиња
2,5 месеци немаше вода, така да тука веќе е природата во прашање. Ние што е до нас, Вие ќе се потрудиме, али природата Каде се сте го организирале? Ви текнува Магдам? Магдам Тие купот. 17 пати. Магдам купот, па ја мислам дека нема кај. Нема кај. Во Македонија претежно, У така? Македонија, да, у Македонија претежно, например на Тиквешко езеро, на Липковско езеро. Да, први бевте вие практично после конфликтот, После што конфликтот. дојде организирано и направи настан за респект. Така. И беше времето вака, мислам, борнежливо и студено. За жал времето, не знам по која случајност ние ги избираме датумите кога ќе дозволат и Дака. самите риболовски календари, затоа што и другите клубови прават, нели, купови нивни, и сега се уклапаме, ние имаме меѓу нас некоја соработка и го избираме денот, еве кој ќе биде слободен термин. Ние некако демаме некоја среќа со тие денови, мислам, на Не може човек да се испоти од голема не риба. може да се Ама ќе се загрее. На наш куп сигурно дека нема да се испоти, еве како и денеска, но сепак среќа да ги прати храбрите, кишата престана, Да. мислам дека и сега и уловот ќе биде подобар, Па така веќе да имаме улов од 4 килограми 959 грама, тоа е речи. така е, само да се 4,5 навратам килограми на едно прашањево- парче, да. на прашањево од претходно за купот. Значи го имаме правено, еве ова е Гогомон. Имаме на Гиновци Так. правено, на Липковско езеро, на Тиквешко, На Вардар. на Тиквешко, на Вардар, на Тиквешко езеро. Аха. На Вардар имаме правено 2 пати. На ова Мавровица, Свето Никола имаме правено. На Паљурци имаме правено. Мислам, можеби негде ќе и ќе Речи, ќе заборавите. ќе заборавам но нешто, али сегде сте присутни. Да, на Практично, секој Македонија и- имаме направено. Кумановски така и научија гевгеличани. Првин требаше преведувач со вас. Или струмичани. Не, никако. Се шегувам. Ние кумановци сме Да. за тоа приспособливи за сите дијалекти во Секоја Македонија, чест немаме и никаков ние проблем. во Ловечко око, како што нели се шегуваме со вас дека кој политичар ќе влезе во политиката, ако сака да успее, ќе мора малку да одработи за Магдам, макар да подели некои награди Така и ќе успее. Но не е битно кои политичари се сега да не се употреби Да, тоа сигурно дека не. во избори, но тоа е позитивна приказка која што дава за право да се каже дека политичарите треба да препознаат во клубовите како Магдам една групација на луѓе која што е респектирана во општеството, и кога се респектираат тие луѓе, практично се респектира и огромен број на риболовци кои што се поддржувачи на конкретниот случај Магдам, а огромниот број не се само кумановчани, тие се од цела Македонија Така е. и надвор од Македонија, Политичарите- бидејќи вие на многу места учествувате. Политичарите треба да сите клубови, не само Магдам, сите клубови треба да ги помогнат, И да ги препознаат. да препознаат, да ги помогнат за да можат да обстојуваат, затоа што финансиски ако Така. сам клуб сам од себе тешко се може да се изфинансира. Барем зборам за овие помали клубови. Така. Па чак што и овие што имаат концесии Тешко тешко обстојуваат. Треба да се обстојуваат, плати тешко концесија, обстојуваат со чувари, финансиски обврски кон Така концесијата. да, треба да се има малку сенс за нас, не зборам само за Магдам, не зборам само за рибарите, и за општо за сите други клубови, треба да се има сенс, пошто ние сме едни чувари на традицијата, ние во риболов, други во лов, трети таму во, не знам, стрелјаштво или било. Да, па не сте малку во Македонија. Па, негде над дефинитивно, 50.000 риболовци, тоа е огромна бројка, тоа е 50.000 риболовци, барем 40.000 семејства се тоа. Така е, така е. И кога ќе оди една емисија од риболовната сфера, како овој ваш клуб, тогаш барем 20.000 телевизори се запалени во тој момент. Буквално. Така е. И Големо општествено влијание имате од 7 до 77 години и во сите општествени слоеви битно е само оваа наша риболовна приказка, која што е и начин на живот, да ја прифатат новите генерации, а вие работите токму на тоа. Секоја чест. Што ви додале, дали
трпи вашиот личен живот или се надоградува вашиот личен живот со Па добро, оваа Магдам риболовна приказна? Временски може би да трпи во некои одредени ситуации, али вако па се надоградува и ние еве некое задоволство такво нешто да го правиш, ќе најдеш и време и сите други обврски ќе ги вклопиш за да дојде до едно вакво дружење и еден ваков настан на кој ние со задоволство учествуваме, а ние како Магдам само со рибарство, ние правиме една крводителна акција. Така, секоја година, Вие сте едни од првите што почнавте како риболовен клуб, малку појавно тоа да го пропагирате за да ги анимирате и другите. Традиционално секоја година во јануари, тоа ни е традиционална, каде што е една од поголемите во Македонија, има интерес, значи луѓето сепак се заинтересирани за овој спорт и за двигател на она што значи придонес кон заедницата, придонес кон општеството. Така е, на еден еколошки начин и еден, не знам како да кажам, на еден... Или може би сите тие што ја примиле вашата крв веќе станале риболовци? Па добро, може би тоа, ако не, така. Се пренесува да се пошегуваме, но па добро, тоа е тоа, буквално. Маријан, благодарам многу за вашето искажување. Ова е едно искажување кое што со задоволство го правиме во овој разговор, кој што е патоказ и на сите генерации, како што напомнавме. Благодарност и до вас, до Ловечко око продукција и до Илија Бојаровски, на вас лично, што секој наш настан, секој наш куп го пратите и кога и вас обврските ве викаат на второ место, вие ќе најдете време за нас и уште една јавна благодарност. Секако благодарам и за вашите покани, благовремени и респектирани оние работи кои што можеме да ги исполниме или кога не можеме да ги исполниме, но нашето пријателство и нашата приказна не е до утре. Таа е до крајот на животот, а тоа е многу далеко. се надевам. Чул ве Господ, што ви рекле.